Очекуваме подобро да биде од 2022-ра и помалку болни луѓе. Јесте да буде мир, да буде здравје, среќа, љубав, тоа е тоа. И другата да има и повеќе здравје, среќа и повеќе пари. Очекуваме многу здравје, среќа и успеси на секоја поле, на сите граѓани на Македонија и поширока. Убави услови за нас медиумите.